И добро дојдовте во уште една епизода на England Grass Blog. Во денешната епизода конечно ќе правиме таа куќа, па ајде да започнеме. Само да можев да го тргнам овој заакот од овде. Но добро, ајде ќе започнеме сега. Само малку. Торч, ти тука ќе стоиш. Ете така. Сега јас немам нешто многу испланирано, но отприлика знам како би требало. Вака. Три, после 3 одделно, 1, 2, 3, па пак 3 одделно, па 1, 2, 3, и да, тоа ќе биде тој дел на куќето, после 1, 2, 3 тука, па 1, 2, 3, па овде, и не знам сега дали уште еден блок наваму, но мислам дека не е потребно. 2, 3 и сега 1, 2 и 3. Ете така. Супер, и сега тука ми фали еден стуб. Ете супер. Е сега вака. Овој прв ред ќе го пополниме со cobblestone. Зошто тоа го поставив така, не знам, но не е битно. Потоа и ова со cobblestone, и ова, и овој торчки мора да оди. Кул. Или не е баш кул, но е. Не е битно сега тоа. Нешто ме чеша носот. Ајде, сега ова. Пиги, тргни се. Вау. Значи, сегде мора да има торч кој ќе ми смета. Тука. Ете така. Значи ова ќе биде куќата. Е сега вратата, јас мислам дека треба да е тука. Е сега имаме место и за вратата. И овој дел најнормално со пленкови. Е супер. И тука врата. Е сега вака. Тука 1, 2. Место за прозорки има. Супер. Ајде, постави се. Добро. И овде. Колку јас собирав материјали... Е, падни се. Падни, ајде. Ете така. Не си ми потребен. Колку материјали собирав, тоа нема да ми е потребно. И да, ќе треба да ви ги покажам новостите што ги има. Но тоа подоцна, бидејќи сега почнавме да градиме куќа. Да. Тука. И овде. Ниете. Може да се каже дека е завршено, иако не би рекол така. Но ајде сега да ви го ја покажам новоста. Мислам, една е новоста, не се многу. У, мелон може. Фала. Инаку, како што гледате, проблем не е храната, така да ќе мора да направиме фарми, но тоа друг пат. Е, сега новоста е следнава. Гледате овде? Моб спорнерот е направен, но некако не е баш добро. Овде има слеп, ако се, бидејќи ми се случи да се спонат на спонерот, така да не може тука да се створат едноставно. Сега гледат, има мал проблем, овде има знакови, но не успеав еден блок понадолу да го направам, па затоа мора така. Но кога ќе дојде некој тука, тој го бута и оди надолу. Е, сега вака. Кога ќе се симнеме овде, само ова да го скршам, бидејќи не ми треба. Кога ќе се симнеме овде, гледаме некоја платформа. Е, па тоа е платформата каде што паѓаат зомбијата. Ете така. И сега ние со неколку удари, вау, прегласни се, со неколку удари можеме да ги уништиме. Но да не бевте толку гласни, ќе беше феноменално. Ете така. И ова е Experience Farm-а. Така да е. Тоа е направено. Платформата долу мислам дека ја знаете. Ете таа платформа. Па ајде сега да одиме горе. Ајде.
Еве ме горе. Опа. Ајде сега оди. Тука. И гледате, само толку малку зомбија добивме два айрона, што значи дека айрон ќе имаме доста. Е, сега што сакам да ви кажам? Сакам да ви кажам дека ако ги погледнеме ачивментите, тоа се тоа, да. Тоа ни е направено, ова ни е направено. Зомби грајдер, Build a House сега го правиме. Зомби грајдер е направено. Ова арморот и тулсот го направивме. Недер го посетивме. Мелон фарма, ако можеме ова да го сметаме како мелон фарма, окей, но ќе направиме мелон фарма. Уит фарм, не знам дали овде имам посадено уит. После што керот, мислам дека имам посадено и потејто имам таму. Памкинг фарм немам. Шугар кейн фарм и тоа го немам. Што ова? Аха, тоа за тоа го немам. Овие ги немам тука. Тоа не. Не сум крафтал кревет. И да, тоа е тоа. Значи првите ачивменти ги имам, што значи дека тоа е добро. Најде сега ние да се задржиме со оградењето на куќата. Уште едно јајце. Што ќе ми е? Прво да јадам. Не знам што ќе ми е толку коблстун. Но ајде, нека му биде. Е да, знам што ќе биде од коблстун. Овој подот, да. Но цели блокови биде кои го имам малку повеќе од тоа што ми треба. Јеп, да. Ајде се гледаме кога се во ова ќе го... ќе го ископам. Да, вако пајки сакам нешто да ви кажам. Прво за овој серијал мислев да ми биде се онака средено. Знаете, да биде се уредно, но некако приметив дека тоа е премногу тешко да се прави, бидејќи сме во воздух. И одлучив да ги завршиме, значи, мислам, задачите што побрзо и да го завршиме серијалот. Да. Не правиме ништо што не е потребно. Е така. Но ова изгледа малку лошо. Но ајде, што ќе му биде? Ништо. И јас еднаш да направам под од коблстон, ајде. Ништо нема да му биде. Подот завршен. Е сега, што ти тука правиш? Вау! Еве мелон, супер. Што ми требаше да... Дрво имам тука негде, па баш дрво немам. Окей. А имам! Како бе, немам дрво, што? Како тоа? Ете така. Мислам дека малку претерав. Но окей, сега плафонот овде да го ставам. Не. Не, ајде ќе го променам подот. Е, ова веќе изгледа поубаво, морам да признам. Ќе ми треба само 9, а јас направив 30. Вау. Изгледа дека се прерачунав малку. И зошто таму? Ете така. И да. Еве нашата куќа без прозори, но тоа беше тоа за овој епизода. Се надевам дека ви се допадна. Вау! Ако ви се допадна, ставете лайк, а ние се гледаме во следната. Па, чао!